Почитувани гледачи на Автомагазин, срдечно добре дојде во нашето ново издание. Ве поздравуваме од главниот град на Германија, Берлин, каде што ќе ја возиме новата електрична Корса. Се наоѓаме на ничијата земја, барем до пред 30 години така беше наречен Поздамер плац, од каде тргаме низ улиците на Берлин да поминеме и некое време со Корса и да ви ги пренесеме нашите импресии за ова ново електрично возило. А има што да се каже за неа. Но пред да ве запознаеме со електричната Корса, ве поканувам да ги проследите останатите содржини на Автомагазин, а по навика тргаме со флеш вестите. Пред наглата експанзија на смртоносниот коронавирус отстапи и салонот на автомобилите во Њујорк. Организаторите беа приморани да го сменат својот став, тој и покрај се да се одржи како што е планирано во април. Но за разлика од Женева, тој не е откажан, туку одложен за крајот на летото, поточно од 28 август до 6 септември. Од страна на изложувачите сега нема реакции на одлуката на организаторите на овој се попопуларен салон. Јасно е дека тоа ќе им ги поремети плановите за представување нови модели, но не и дали тие ќе почекаат неколку месеци или пак ќе ги презентираат онлайн како што беше случајот со Женева. После 7 децении Франкфурт ја препушти организацијата на меѓународниот салон на автомобилите на друг град. За нов домаќин на ИАА, Германската асоциација на автопроизводители ВДА го избра Минхен. Баварската престолнина со своите идеи за тоа како треба да изгледа еден салон на автомобилите во иднина во финална рунда ги победи Берлин и Хамбург. Заедно со Франкфурт од трката претходно отпаднаа уште Келн, Штутгарт и Хановер. За одлуката ВДА да го смени местото на најважниот автомобилски есенски настан кој се одржува секоја непарна година, придонесоа новите трендови и опаѓањето на посетеноста и генерално јавниот интерес. Според нив, селењето во Минхен ќе представува фундаментална промена во организацијата на салонот и ќе придонесе тој наново да заживее како треба. За тоа ќе помогнат идеите кои германците ги опишуваат како интелигентен сообраќаен концепт, иновативно вмрежување на начинот на превоз и негово насочување кон одржливоста и потребите на луѓето. ВДА наведува уште и дека инфраструктурата на Минхен и локацијата каде ќе се одржува салонот дозволуваат изложбата да се пренесе и на улиците на градот. Точниот датум за неговото одржување не е објавен. Европското жири составено од новинари од 23 редакции го прогласи Peugeot 208 за автомобил на годината 2020. Францускиот СУП Компакт, кој има и електрична верзија, до титулата дојде со 281 бод. Максимален број бодови му доделија 17 члена на жирито, а исто толку се одлучија и за Tesla Model 3. Тој сепак вкупно освои 242 бода, доволни само за второто место, додека зад него со 20 бода помалку се пласираше исто така електричниот Porsche Taycan. Останатите финалисти во изборот за автомобил на годината во Европа беа Renault Clio, Ford Puma, Toyota Corolla и BMW серија 1. Во 57 годишната историја на изборот ова е шеста награда за Peugeot. 3 години претходно нејзин носител беше 3008, а прв нејзин освојувач беше легендарниот 504 во 1969 година.
Како ќе изгледа возилото на иднината? Има предни светла кои личат на лавовски заби. Лавовски заби? А дали ќе лета? Не, тоа е смешно, ама ќе има 3D инструмент табла со сите потребни информации. Дали можеш да го нацрташ тоа возило? Јас не цртам толку добро, но може нешто како ова. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. Комбинацијата бизнис и забава или спортска динамика и елеганција на луксус. Звучат неостварливо, но реално се. Кај Audi Q8. Го добивате со Porsche лизинг пакет, 36% учество, 3,6% каматна стапка и 3 години каско. Audi Q8 е еден. Porsche Македонија. Некои сакаат тишина. Некои сакаат забава. Некои сакаат префинетост. Не. А некои комфорт. Некои сакаат практичност и се да им е при рака. Но сите сакаат хибрид и сите сакаат Корола. Новата Корола седан од 16.990 евра. Метрополис, број 1 радиомрежа. Едноставно до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Во време кога електричните возила се елитистички и скап производ, Citroen лансира лесно градско превозно средство на 4 тркала. Ами, или пријател, како е наречен, со ниска цена, лесно полнење на батеријата и умни решенија има шанси да загосподари со градовите. Ние бевме во Париз на неговото лансирање и еве што забележа нашата камера. Уште од 1919 година Анри Citroen имаше сон да направи автомобил за сите. Тоа му успеа со CV2. Сега, преку Citroen Ami, тоа ќе се повтори. На пресконференцијата по повод лансирањето на новиот градски концепт, целиот врв на двојниот шеврон беше крајно оптимистички настроен и не го криеа својот ентузијазам во врска со овој исклучиво градски автомобил кој е револуционарен по многу основи. Па да почнеме од почеток. Новиот број 1 на Citroen, господинот Винсент Кобе, се потруди да не запознае во детали со достигнувањата на компанијата. Лани на европскиот пазар Citroen оствари продажба од 835.000 возила. Бројот на продадените возила на марката е во постојан пораст и вкупно бележи 30% во последните 6 години. Како главни причини за тоа се лоцираат страста кон иновациите, популарноста што ги прави моделите на Citroen блиски до купувачите, а сето тоа е подлечено со атрактивен дизајн и комфорт. Арно Белони имаше далеку поенергичен настап објаснувајќи го новиот производ. Овој двосед, долг 2,41 метар, е наменет за сите еколошки свесни потрошувачи кои на прво место ја ставаат практичноста, нагласи одговорниот за комуникации со јавноста. Тоа е така и се уверивме и самите, бидејќи пропорциите и автономијата го кажуваат тоа. Ами не е нов концепт.
Таквите возила се присутни со децении на пазарот, но ова е прво електрично возило кое има јасно дефинирани амбиции да биде прв и последен избор на возачите кои имаат потреба да се превезуваат во градски средини, но да имаат многу поголемо ниво на безбедност од конвенционалните скутери, мопеди и тротинети. Има автономија од 70 км, а максималната брзина му е 45 км на час. Батеријата се полни на обична електрична мрежа за 3 часа и нема никакви потреби од специјалните полначи. Едноставно се вклучува во штекер и толку. Голема предност е имплементирањето на модерните преносни и добро распространети технологии во внатрешноста на АМИ. Тој освен основните команди и вентилација нема никаква опременост, па како е замислено да се потполни времето додека се престојува во него. Одговорот е многу едноставен, а тоа е смарт телефон преку кого се добива навигација, интернет поврзаност, па дури со купување на мал Wi-Fi звучник добивате и музика. Голема предност на АМИ е што може да се вози без возачка дозвола, па е погоден за млади возачи. Легислативата во Франција и Италија овозможува ваквите возила да ги управуваат лица што наполниле 14 годишна возраст, а во остатокот од Европа таа граница изнесува наполнети 16 години. Ова е крајно погодно, особено ако се земе во предвид дека во Франција трошоците за возачка дозвола се најмалку 1800 евра. Ги пренесовме аргументите што ја оправдуваат револуционерноста на АМИ, но тука не сопираат пријатните изненадувања. Во денешно време се врти околу финансиите и дали еден производ ќе биде прифатен и колку зависи од неговата цена на пазарот. Citroen AMI ќе се продава за 6.500 евра, но владата на Франција дава субвенции за овој тип електрични возила во висина од 500 евра, па AMI чини 6.000 евра, што е поевтино од многу скутери. Доколку се купи на лизинг, месечната рата е 19,99 евра, а кој не сака да го поседува, понудена е опција за временско споделување и чини 29 евроценти на час. Ке се продава преку интернет, но и во продавници на електрични производи. Овој концепт е прифатлив и ветува еден нов поглед кон електричните возила кои барем досега беа резервирани за оние со многу длабок джеп. На француско-германското трио партнер Берлинго Комбо им се придружи уште еден член. Ке се одзива на името Pro Ace City и ке ги носи боите на Toyota. Дизајнерски од нив се разликува по предниот дел со имплементирани линии препознатливи за марката, додека се друго е скоро исто. Тоа се однесува и на понудата за која треба да задоволи широк спектар деловни потреби, благодарејќи на различните конфигурации на товарниот простор и седиштата. Toyota Pro Ace City ке се нуди во две должини од 4,4 и од 4,7 метри. Фургон изведбата може да има и 3 предни седишта, а страниците да бидат застаклени или не. Во патничката изведба доозначена како Версо и во двете варијанти има место за 5 или 7 патници. Вообичаено таа назад место асиметричната двојна има голема единечна врата која се отвара нагоре. Одликата на Pro Ace City се товарни својства. Задниот дел има волумен од 3,3 до 3,4 кубни метри, во кои може да се сместат 2 европалети. Со помош на опционалниот Smart Cargo систем може да се превезуваат товари во должина од 3,1 односно 3,4 метри. Носивоста и кај двете изведби изнесува 1 тон. Изборот на погонски групи нуди бензински и дизел агрегати со опсег на моќност од 75 до 130 конски сили и мануелни менувачи со 5 или 6 степени и 8 степена автоматика. Низ целата кабина се среќаваат умно расподредени места за разни ситници, од ситни пари и чаши до простор за документи под седиштата и на покривот. Патничката верзија може да има и дополнителен простор за багаж како во авионите и така наречената лебдечка централна конструкција. Во однос на конкуренцијата, Pro Ace City ќе се разликува и по богатите спецификации на
современа опрема која вклучува бројни функционалности и безбедносни решенија. Меѓу нив е и Smart Active Vision системот кој се состои од две камери и екран со 5 инчи наместо внатрешен ретровизор кој практично му овозможува на возачот да гледа низ металните задни врати или страници. Тука е единствен индикатор за преоптовареност кој алармира кога ќе се достигне 90% од најголемата дозволена тежина. Со оваа нова палета компактни доставни возила, Toyota очекува значително да ја засили својата застапеност во овој профитабилен сегмент на европскиот пазар. Кога ќе се спомене погон на сите тркала, вториот збор што паѓа на ум е Quattro. Првиот е резервиран за американскиот джип, кој остана верен на теренските возила, но кога зборуваме за автомобилите, Audi е тој што ја создаде легендата. И други производители пред него имаа помалку или повеќе успешни обиди, но тоа што го направија германците, уште на стартот ги надмина сите. Поминаа 40 години од представувањето на Audi Quattro, првиот модел што го имаше овој погон. Тој не само што го промени имиджот на марката, туку и наглава го сврте целиот автомобилски свет, посебно во рели надпреварите. Погонот на сите тркала беше желба и идеја на основачот на Audi Аугуст Хорх, но приказната за него вистински започна да се развива во 1977 година. Тогаш при тестирање на воениот Volkswagen Iltis, еден инженер на Audi задолжен за шаси и дошол на идеја да го имплементира новиот сетеренски погон во класичен автомобил. Фердинанд Пих, како технички директор, веднаш има издадено наредба за развој на проектот A1, како што беше наречен. Буџетот беше мал, заради што прототипот беше создаден со комбинирање на делови од веќе постоечки модели од Volkswagen и Audi. Кога беше готов, тој беше подложен на две сосема различни тестирања. Првото беше на планинскиот превој Турхар Хохен во австриските Алпи, низ кој поминува еден од највисоките и најстрмни патишта во Европа. За вториот тест беше задолжена сопругата на директорот за развој, која со возилото отиде на шопинг во Виена. Токму нејзиното мислење беше пресудно за комплетниот успех на Quattro погонот, додека инженерите беа воодушевени со возните својства на снег, таа се пожали дека автомобилот тешко се паркира заради што беше додаден централен диференцијал. Серискиот Audi Quattro, првично замислен да се лансира под називот Карат, беше представен 1980-та на салонот на автомобилите во Женева, каде годинава требаше да биде одбележан неговиот јубилеј. Тој беше базиран на моделот 80 и имаше 2,1 литарски турбомотор со точно 200 конски сили. Големата моќност, малата тежина и секако погонот на сите тркала му подарија возни перформанси кои беа подобри и од некои тогашни суперавтомобили. Образложението за тоа беше едноставно. Според законите на физиката, максималната сила што може да се пренесе на подлогата зависи од коефициентот на триење и тежината на возилото. А кај Audi Quattro целата негова тежина работеше во корист на перформансите, за разлика од сите други возила кај кои тоа беше само оптоварувањето врз погонската оска. Вистинскиот потенцијал на овој автомобил сепак зависеше од техничките решенија што ги имаше. Тој во полн израз дојде на првото рели каде настапи, каде официјално не се ни надпреваруваше, туку служеше како придружно возило. Се кажува фактот што Audi Quattro заврши скоро половина час пред победничкиот автомобил, со што легендата веќе беше створена. Во децениите што следат, овој погон масовно се пресели во сите модели на Audi, гарантирајќи ги нивните возни својства. Постојано беше напредуван и оттогаш представува нераздвојлив дел од глобалната препознатливост на Audi. Денес, кога струјата е на мода, пред него се нови предизвици кои, судејќи според снимките од e-tron S што го гледаме, лесно ќе ги совлада. Оригиналниот Audi Quattro се произведуваше 11 години, за кои беа направени точно 11.452 примероци. Неговиот погон пак во изминатите 4 децении е вграден во 10,5 милиони возила на Audi.
Добре дојдовте повторно во Автомагазин. Поздрав од Берлин, каде што најавивме дека ќе ја возиме електричната Корса, но погледнете ја како делува. Таа е иста како онаа со мотор на внатрешно согорување. Дури и тежината е иста, а можете да ја разликувате само по ова Е што стои на Б конзолата. Инаку, Корса со сиот свој раскош ја покажува електричната енергија како иднина на Опел. Ова зад мене што го гледате е резервоар за газ, од кое се правеше електрична енергија за осветлување на улиците на Берлин. Сега повторно Берлин ќе биде електрифициран преку Корсата, но да видиме каква е таа внатре. Исто и внатрешноста на електричната Корса е многу слична на онаа класичната, но кога ќе се стартува моторот, се доаѓа до оној типичен звук кога се стартува електричен автомобил, звукот на тишината. Сепак, Корса во име на електриката напред има дисплеј како и голем дисплеј на централната конзола. Седиштата се квалитетни и обложени со кожа, па затоа можеби и до некаде се оправдува цената која ја има. Но, погледнете ги овие пластични делови. Тие се изработени од груба пластика, но оваа пластика е направена по тертипот на сите еколошки ориентирани модели. А тоа е да нема многу трошок околу изработката на пластиката, да е лесна за рециклирање, но и да е доволно издржлива. Јас ова возило ќе го возам низ улиците на Берлин. Берлин е градот во кој имам поминато убав период од мојот живот, кој се уште со радост се сеќавам на него. Па затоа повелете со мене на возење низ улиците на Берлин. Тоа за мене ќе биде извонредно емотивно доживување, но верувам дека тие емоции ќе ги пренесам и на вас. Па затоа да не губиме време. Да се биде повторно на улиците на Берлин е извонредно чувство за мене. Електричната верзија на Корса е посебен автомобил и затоа е представена токму во Берлин, бидејќи Берлин не е само еден од најлибералните градови во Европа, туку е еден од најзелените градови на стариот континент. Инаку, Корса е опремена со висока технологија. Пред се, таа располага, барем во оваа верзија што ја лансираат, со батерии со капацитет од 50 киловат часови, што е доволно да ја погони за 400 километри, поточно за 350 километри спрема новиот светски возачки циклус. Но, што располага електричната Корса? Пред се, има електромотор од 100 киловати, а тој е способен да работи во 3 модуси на работење. Првиот е економичен, потоа имаме нормален и спортски модус на возење. Не е само ова проформа, туку сите овие 3 модуси на возење имаат свое однесување на автомобилот. Максималниот вртежен момент е 280 Ньютон метри и тој се добива во распон од 300 до 10.000 вртежи во минута, практично од стартната позиција, од самото стартување на автомобилот, вие го имате максималниот вртежен момент. Но, кога ќе го уклучите програмот на возење економи, тогаш добивате нешто друго. Испораката на сила е многу помала и секогаш се на располагање околу 80 конски сили. Но тоа не е во цел да ви го отежне возењето. Напротив, тоа е со цел да можете да искористите максимум од капацитетот на батеријата.
Како што реков, трите модуси на возење овозможуваат посебен третман на возачот, бидејќи тој може да бира помеѓу економично, нормално и спортско возење. Кога сте во модот спорт, тогаш овој автомобил претрпува извонредна трансформација. Трансформација која му овозможува забрзување од стоечка позиција до 50 км на час за само 2,9 секунди, што е извонредно брзо. Но, главната намена на корсата е да биде зелена, да не загадува. А тоа го овозможува преку и трите модуси, односно можности за полнење на батериите. Бидејќи со стандардниот пакет ви доаѓа полнач кој може да ги наполни батериите за прилично долго време. Му требаат преку 9 часа на мрежа од 220 волти. Но имаме и повеќе опции кои чинат и до 750 евра за еден универзален полнач кој ќе овозможи полнење на батериите за автономија од 60 км само за 1 час. Значи, целата батерија ќе може да се наполни за некои си 3 до 4 часа на мрежа од 220 волти. Но брзите полначи кои се актуелни на запад, кои имаат и до моќност до 100 киловат-часови, тие се доволни за 30 минути да ги наполнат батериите на Корса до капацитет од 80%. Интенцијата на големите европски градови е да останат зелени, односно да ја мигрираат загаденоста надвор од градовите. Секако дека еден од потезите што ги превзимаат и со кои мислат да ја намалат загаденоста во градовите се зелените автомобили. Зошто е тоа така? Бидејќи електричните автомобили се познати по своите перформанси, но проблемот е што се многу скапи. Но дали е тоа така? Оваа Корса, електричната Корса, доаѓа на пазарот со извонредно богата опрема. Внатрешноста е на ниво на најскапите изведби на Корса. Но доаѓаме до оној трик што секогаш е битен кога се купува електрично возило. Колку чини? На германскиот пазар електричната Корса ќе чини 29.900 евра. Но, од пред 2 недели германската влада донесе нова уредба. За разлика од нашата влада, која донесува нелогични оптоварувања, односно акцизни давачки за електричните и за хибридните возила, германската влада е многу соотворен ум и има позитивен став кон овие возила. Таа донесе уредба за субвенционирање на електричните возила до 6.500 евра за сите оние електрични возила кои се поевтини на пазарот од 40.000 евра. Па затоа Корса, електричната Корса на германскиот пазар ќе чини наместо 29.900 евра ќе чини 23.300-400 евра, што е извонредно добра цена. Особено доколку сте купувач кој сака да има високо опремена каросерија со потентен мотор. Токму електричната Корса е таква, бидејќи опременоста е луксузна, има кожа, греачи на седишта и да не кажувам уште какви мали остварувања може да ги има возачот. Например, може и преку мобилна апликација да ја дотера температурата во кабината пред да влезе во неа, што е извонредно добро за летните горештини или пак за зимските студови. Исто така, има многу електронски помагала од безбедносен аспект. Тоа е првата придобивка на електричната Корса. Втората придобивка е потентноста на моторот. Тој има 100 киловати, односно 136 конски сили,
забрзувањето да не го заборавиме од 0 до 50 за 2,8 секунди и за 8 секунди од 0 до 100, што е еквивалент на еден GTI автомобил со потентен мотор, со, да кажеме, 2-литарски мотор од 250 коња. Но тоа го имате во многу поекономично, многу помало пакување и многу поеколошко. Така да, со едно позитивно размислување и со стимулирање на купувачите, не само со цената, туку и со можноста за полнење на овие автомобили, тие ќе бидат се пораспространети и распространети. Јас ви благодарам на вниманието и ви закажувам следна средба за 7 дена. А јас останувам да се возам низ прекрасниот и хектичен Берлин, додека имам дострел. А како што ми покажува покажувачот, имам уште 240 километри за уживање низ овој прекрасен град. До гледање.